Значи, ние во Македонија, кога одлучуваме да направиме промени, ние велиме од ова лошо малце помалце или малце повеќе, бидејќи не знаеме да прецениме. Сега се разбира, одредена група на луѓе од стотици илјади луѓе имаат лични интереси, јас ги викам мизерни мали интереси, некој е вработен, некој ќе земи 20-30 илјади, 40 илјади, мисли дека го решил проблема во живото, а од друга страна све се уништува. Скопје е неподнеслив за живење, бидејќи го кажам, ова ми се случи во последни 3 недели, на 2 пати сат и пол да не можам да влегувам во Скопје, да стигнам до собрание за сат и пол. И денес ова што ми се случи во јавниот сообраќај, во автобусо, и да не кажам дека не работеше автоматот за да скенираш картичката, па сите се дереме цело време. Значи, и се разбира, и немаше карти, и автобусо не продаваше карти, бидејќи му се потрошиле. Велим, Македонија пополека, но сигурно, и ние како граѓани живееме во една мала лудница, кој што е креиран од политичките банди, од партите што ги спомнав. Мора да менуваме и не гледам стрети граѓани, освен тие лопови политичари, бизнесмени лопови кои што се обогатиле преку ноќ со крадење, уживаат во тендери и за жал, многу жал да кажам дека Македонија ние не живееме, ние преживуваме, ние страдаме. Живееме во пеколо наместо да живееме во рај. Скопје како Скопје, но сепак не е нешто екстремно големо како што е Истанбул, например, па да има толку време да се стигне од крај до крај. Еве спомнавте вие некој ваш пример дадовте, за за еден час се стига Скопје Кавадарци, а час и по ти треба ни Скопје тука. Ти треба, не дај Боже, да тргнеш од Сарај, да треба да одиш Драчево, кога ја викаме Шпицел негде 3-4. Ова ми се случи негде околу 1 часот, 13 часот, 13. Значи тогаш се креира една огромна гужва. Не знам што се случува, како се случува, но стално тоа не се случува и мислам не само Скопје и другите градови, и помали да не зборам Тетово, Битола и други градови. Хаос е све направено, така да не баре во Македонија сретни граѓани помеѓу нас, помеѓу обичниот граѓан, баре помеѓу овие лоповите. Господин Јорго, да ве запрашам, дали сето ова што ни се случува впрочем е резултат како можеби поданички менталитет значи создаден со векови што веќе се угнетува македонецот 5 века, знаете дека сме биле под турско робство, дали тоа можеби влие некако? Види, јас не знам покрај 5 века и повеќе под турско робство, српско робство, бугарско робство и така натаму се разбира од 45-та живееме слободно во Социјалистичка република Југославија федеративна. Ние денес наводно живееме слободно, али не живееме слободно. Ние секојаш сме под робство. Не се 5 века, тоа се 6-7 и пред тоа не знам како живееле луѓето. Значи, за жал. Прво најважно образованието. Образованието број 1. Луѓето да се образуваат, да не бидат слепи и послушни на големите медиуми, кои што му го перат мозокот секојдневно, дека овие владеачки партии или опозицијата што има 20-30 пратеници и повеќе и владеат во државата преку општините, преку општините и централна власт се разбира владата кој ја составува, дека тие се секојаш на власт. Овие 3 политички структури, значи СДС, ДПМН, ДУИ, и гледаш со нив собираат негде таму 50-60 коалициони полтронски партии. Значи тие што нас не уништуваат, и автоматски ние како луѓе прво треба да се образуваме, мора да си писмен, да имаш занает, дали си бравар, дали си електричар, дали си доктор, дали си учител, професор, судија, не е битно. Треба да се образуваш не само по диплома, не само да бидеш доктор на науки, да се образуваш овде во главата, во тиквата што викам, за да размислиш зошто ова ни се случува, зошто имаме поданички, поточно робовски менталитет и зошто дозволуваме 35 години во слободна држава, која билам слободна символички, не е слободна, почнувајќи од државата и институциите окупирани од политички криминалци, ние треба да се освестиме и да кажеме вака. Сакаме да имаме врвна економија, врвно здравство, врвно образование, инфраструктура и
животна средина, сакаме да имаме високи пензии, сакаме да водиме грижа за болни, стари, изнемоштени луѓе, луѓе со посебни потреби, деца и возрастни и така натаму. И бидејќи тоа сакаме да земиме еден пример. Пример ќе земиме од Данска, Финска, Норвешка, од држави што се напредни. Добри примери. Не, сигурно. Ќе земиме пример. Јапонија не е бито која држава во светот. И ќе кажеме ние вака сакаме. Ако сметаме дека во Америка има најдобра економија, сакаме да ја копираме економијата на Америка и на Швајцарија, пример се збору. И ќе работиме на тоа. Значи во секое поле треба да размислуваме да бидеме во најдобрите. Бидејќи кога сакаш да бидеш светски првак во спорт, можда нема да станеш светски првак, ама ќе бидеш трети, пети, десети. Подобро 10, 15 во светот да бидеш, него само да бидеш некој си локален мангуп или првак на Македонец. Значи целта треба да ја поставиме и можеме, имаме супер интелигентни луѓе во Македонија. Државата наша Македонија, Република Македонија, ја гледате како локален мангуп во моментов? Ја гледам како криминална држава, составена и ја водат тешки политички криминалци бараби. По сето тоа што го кажавте, дали можеби имате некакво решение за македонецот? Дали има некаква надеж да се издигне како феникс, како птицата феникс што велат од пепелот? Па како немам надеж, ако немам надеж, јас сум македонец, нема да се занимавам со политика, нема да ја формиравме партијата Демократи и нема да одам 7 години низ Македонија да се движам и да му кажам народот дека вака треба да се размислува. Бидејќи во светот денес има посебна, да речеме, област каде што луѓе се занимаваат како индивидуи, како Тони Робинс пример, ти кажува едноставно како да размислуваш. Да веруваш во успех, да веруваш во напредок, да веруваш да живееш убав живот. Значи ти ако не веруваш и ако не се трудиш, ако не се бориш, да постигнеш целта, борење не е само земи пушка пукај, борење е да се образуваш, борење е да се организираш, борење е да се бориш против власта, пример сега, пример ќе кажам со кривичниот законник. Си го промени од 10 до 1 година беше за злосторнички здружување што е малце, си го направи од 1 до 3, после 3 години застарува делото, милиардите, милионите што ги украде ги задржуваат. Не може. Значи ова е направено невидена плачка. Сега, ворете, тие се криминогени структури. Ние како граѓани треба да кажеме, пред 2 години излеговме на протест кога го променија законот. Имаме поддршка 0. 50-100 души не може да се обереш. И нас ни се смејат и вела, гледаш Демократи не може да соберат толку и толку луѓе. Што треба ние да излезиме со сила да ги береме луѓето или да ги подкупуваме со пари? Не сме тоа. Ние сакаме со разговор. Да се каже, видете, не може да донесите закон, тоа е борбата, тоа е она менталитетот да се издигнеме на самите себе, да го намалите законот, напротив, ќе го зголемите. Од 10 минимум до доживотна. Значи, затворот е животен затвор за тие што крадат милиони милиарди. Значи, зборувам за функционерите. Не некој точак го укради или нешто друго. 20 кебапи. 20, 30, 50 кебапи го стави човеко за 150 кебапи во затвор. Менталитетот се менува во секој поглед, но најважно што е, памет. Човек треба да размислува, да каже вака треба да биде. Сакам подобро здравство. Гледате што се случува во здравството. Но за тоа сакам да вас запрашам. Дали можеби знаете како би го подобрили ние здравство кое ни кубури во моментот? Па видим, број 1, за да подобри здравството, прво треба да го ставиш од министерот до директорите во болниците и здравствените установи, државни, јас сега зборувам, бидејќи тоа е работа на државата, до медицинскиот персонал да биде квалитетен, не да ги избираш партиски. Затоа што сега во последно време има панели, се слуша експерти, лекари кои што се квалитетни професори, зборуваат дека како вака ќе продолжиме кога нашите клиники, болници и здравствени установи повеќето се со партиски вработени лекари, медицински сестри, болничари, чувари, портери, портири и што не, пази, кои што немаат 3 чисти во глава.